На самиот почеток на грејната сезона од Територијалната противпожарна единица Тетово апелираат до сите граѓани да бидат особено внимателни во престојниот период, за да се спречи евентуалната појава на пожари и несакани последици. Често заборавањето на грејните тела или несоодветните апарати и суровини за греење доведуваат до појава и ширење на пожар. Нашите граѓани да бидат многу внимателни, бидејќи рековме дека користат огревното дрво за греење во грејната сезона, значи да не користат остатоци или од, оти често гледаме и приметуваме ние како професионалци, пожарникари, дека нашите граѓани користат и остатоци од мебел, значи, со тоа, значи, нашите граѓани ги донесуваат во опасност и нивните семејства, па чак и се знае дека и го загадуваат и природата. Од Територијалната противпожарна единица Тетово велат дека се подготвени за справување со сите предизвици на годинешната грејна сезона. Ние како противпожарна единица Тетово сме спремни, значи, и со људство, и со опрема, и со ПП возилата што ги поседуваме, значи, само нашите граѓани за да бидат заштитени и осигурени од некој пожар, да не се појави некој пожар, значи сме спремни да идеме да интервенираме, на време да го локализираме тој, било кај да е тој пожар што ќе се појави. Грејната сезона е започната од 15 октомври.